Почитувани граѓани, почитувани представници на медиумите. Опозицијата во собранието не се откажува од блокадите и деструкциите. Свесно и намерно кочи се што е во интерес на граѓаните, во интерес на државата и нејзиниот развој. Видовме дека на пратениците од ВМРО-ДПМН, Левица и Елијанса, воопшто не им е важно тоа што илјадници граѓани чекаат државна помош, која токму тие ја блокираат. А слушнавме и како некои од пратениците бесрамно и безобразно им порачуваат на граѓаните да се стрпеле уште некој месец без плата. Законот за административни службеници, Законот за високо образование, Законот за внатрешни работи, Законот за работните односи, измените и дополнувањата на Законот за здравствената заштита, Законот за културното наследство, Законот за нов клинички центар, финансирањето на новиот еколошки јавен превоз во Скопје се само дел од законите кои опозицијата предводена од ВМРО-ДПМН на секој начин ги кочи и ги блокира. На пратениците од опозицијата овде во собранието не им е важен ниту развојот на Скопје, не им е важна заштитата на животната средина, не им е важен јавниот сообраќај по главниот град. Затоа го кочат и законот со кој треба да се обезбедат средства за реализација на бас рапид транзит, односно за воведување на нов еколошки и ефикасен систем на јавен превоз во градот Скопје. Зошто пратениците од опозицијата се против ваков капитален проект, кој е долгогодишна цел на сите досегашни градски администрации? Зошто пратениците на опозицијата не сакаат да се модернизира јавниот превоз? Очигледно дека не постојат логички објаснувања, освен фактот што пратениците на ВМРО-ДПМН, Левица и Елијанса свесно сакаат собранието да не функционира, свесно да предизвикуваат штети врз граѓаните и државата. Ако веќе решиле да се однесуваат така, рете и да ја вратат платата што ја добиваат од граѓаните, од собранието, затоа што не си ја работат својата работа. Не работат за интересите на граѓаните кои ги гласале и кои преку буџетот ги платјаат. Ваквиот неодговорен однос на ВМРО-ДПМН и опозицијата во собранието е препознаен од граѓаните и затоа ќе бидат повторно казнети. Како парламентарно мнозинство ќе ги искористиме сите деловнички и законски можности за да можат сите законски решенија во интерес на граѓаните да бидат час поскоро донесени.